Председателот на СДСМ Зоран Заев на конгресот на партијата кој се одржа во Скопје ги соопшти имената на кандидатите за пратеници кои ќе предводат коалицијата во 6 изборни единици. Направивме многу во изминатите 2,5 години и сега е време да се обврземе на нови цели пред граѓаните и пред себе си. На толку стварени резултати, денес пред цела македонска јавност, окрената глава, одговорно кажувам дека можеме. Уште повеќе, уште подобро. Можеме, бидејќи знаеме и умееме, рече тој. Единицата ќе ја предводат Никола Димитров и Мила Царовска, во двојката Оливер Спасовски и Сања Лукаревска, тројката ќе ја предводи Љупчо Николовски, Јагода Шахпаска, во четворката Зоран Заев и Сонја Микаровска, во петката Радмила Шекеринска и Јован Митрески и во шестката Билалка Сами и Фаница Николовска. Во петата изборна единица носиме стабилност, сигурност, нови странски инвестиции, обезбедуваме раст на платите и силна подршка на туризмот. Овде чест и одговорноста да ја предводат оваа пратеничка листа од вкупно 20 кандидати, ја има Радмила Шекеринска и Јован Митрески. Повелете. Ова се луѓето кои даваат збор и пред мене и пред вас дека ќе работат одговорно, чесно и отворено во процесот на продолжување на успешните политики. Од Битола на листата на СДСМ и коалицијата се Бисера Костадиновска-Стојчевска на третото место, веднаш зад Митревски од Струга. После неа кандидатот Охрид и Ресен, а на шестото и седмото место кандидати од коалиционите партнери. На осмото место е Александра Цветковска од Кичево, деветото и десетото резервирани за кандидати од коалицијата, на 11-тото место Белкиса Зекири од Маврово Ростуше, 12-тото место за кандидат на СДСМ од Демир Хисер, на 13-тото место од коалицијата, 14-тото место за кандидат од Крушево, 15-тото и 16-тото повторно за кандидати на коалицијата, на 17-тото место битолчанецот Петар Николовски, на 18-тото место кандидатот Вевчани, 19-тото за кандидатот Струга и на последното 20-то место Едим Јакуповик. Со мерките и политиките во програмата градиме економски силна и стабилна држава, рече Заев. Праведна, правична и правна држава, членка на НАТО, земја која успешно преговара со Европската унија. Зелена, еколошка, дигитализирана, иновативна држава која има што да понуди на своите млади. Секој столб на оваа програма нуди промена на уште подобро. Секоја мерка е важна за нашата европска иднина, но уште поважна за секој од нас, за нашите граѓани, за нашите деца, за нашите институции, рече председателот на СДСМ.